Богдан од Градско Балдовци заминува на лекување во Германија. По јавниот повик до сите хумани граѓани за помош на овој млад човек, Фондот за здравствено осигурување реши веднаш по објавувањето на сторијата да застане позади него. Откако ќе се направат првичните анализи за понатамошно лекување и имплантација на колкот, фондот ќе ги подмири трошоците. Пред неколку години во сообраќајна незгода ја повредил кичмата, а како последица на истата се парализирал во долните екстремитети. Желбата да застане на нозе е огромна. Тој е голем оптимист и не се предава. Со помош на ортопедско помагало полека се движи, но не може да го живее животот како сите млади луѓе. Се надевам дека ќе застанам и јас. Обраќам апел до сите хумани луѓе кои може да ми помогнат колку што можат, барам да заминам у странство, дали ќе е Турција, дали ќе е Германија, да заминам негде дека што ќе ми подзастанат, да можам малку од малку да продолжам да ја гледам фамилијата. Нашите лекари не се нафаќаат тука у Македонија за повторно да направат операција, значи има надеж у Турција или Германија. Богдан ни објасни дека во најскоро време планира да замине за Германија кај неговите пријатели, кои ќе му помогнат да се смести во клиниката. Упати голема благодарност до фондот и хуманите луѓе кои му помогнаа. Желбата на Богдан да застане на нози сега е уште посилна. Се надева дека ќе може тој да се грижи за мајка му и сестра му.